Се тенчи буџетот на жителите од истокот. За празници трошат се помалку пари. Ако пред неколку години декември го тресеше потрошувачка треска, сега се купува само она што се мора. Да се купи тоа најосновното и толку, да се помине празникот. Ништо, само за јадење. Само да јадеме и ништо друго. Најосновните работи што треба за секој ден и па се купува. Ова се потврдува и со прометот на потрошувачките картички. Месечно, пред празниците на ниво на држава се вртеа околу 200 милиони евра. Годинава прометот на картичките е околу 150, односно за 50 милиони помалку од лани. Порано, у кој џеб да бркнеш пара имаше. Сега за никаде. И што ќе си дозволиш, земаш го тоа општо, разбираш, и за да преживееш. Пример, не може да се створат залихи како некој што стваравме залихи. Залихи немаме сега ни у храна, немаме ни у лекарства. Порано имавме аптеки цели дома, сега немаме. Порано имавме по 5-10 кила зејтин, сега немаме. Ова значи дека куповната моќ на граѓаните е се помала и помала, а цените се повисоки. Многу е скапо. А мали плати. Скапо е за нашите плати, за нашите примања. Сепак, за да го поправат впечатокот, жителите од истокот имаат уште малку време. Конечната математика за тоа дали годинава се купувало на вистина помалку или се чекал последниот ден за тоа, ќе се знае на почетокот на јануари.